И поздрав сите на спортарне и денеска ние ќе снимаме една многу добра мапа, таа сика Command Group. Dungeon Arena двојката. Ајде да почнеме. Значи што треба да направиме? Тука да застанеме да кликнеме. Значи ова ми е втори пат што снимам со фейскен. Не знам што да вземе са. Не. Секири плана, не. Армор. Па е ова. Не, да ви помишам. Добро, значи супер. Што взимаме? Добро, супер ствари. Ајде да почнеме, значи малце ми е мокра косата и ладно ми е поради тоа што бев да се обвезен. Тренинг. Ајде тренинг. Ја да почнеме тренинг, само малце да треба сега да почекаме. Добро. И сега треба да ги почекаме да се створат. Може малце да пуштиме глас. Ајде. Значи да се створат. Не се створи никој. Не може да го взем. И задиха не може. Оф, не ме заебавај. Добро. Ето што гледате сега се створила. А да почете да ги потоме. Не. Ја вака ако играм изи дали ќе помине. Добра не може, иначе собираме кој што гледаме левели. Не, попалека. Седите мирни. Мислам дека како убиваме така да убиваме и плани. Ај се да видиме. Па не се не им протави. Добро стрела. Добине. Ајде тепај. Добро супер, значи гемови имаме 20. Ова е слабо за нас. Не знам што да причина прилегаме. Ненормален филм. И сега ми се погледа ми се савали. Не ми се зарази, верам. Добре, не знам. И заеди тепа, колко шо можеш. Че аз стисна повеќе пати, така што ни се створи ако ише зомби. Значи, дойди ти голямо, дойди, види. Па би трябва нещо да ядам. Не. Не би се јадал. Не би трябвало да јадаме, зашто повише не се храна. Добро, не мали. Зајди тепа, повише. Мечот изляше и пукне уште. Нека, добро. Сега сте зелени. Супер. Али уште обиеде ги тепаме. Уште гляме, повише се. Гля два пати дека стиснам, не? Кој што гледат имам и нов текстот пак. Или како и да се дика. Ај ќе идем ово. Добро, супер. Ајде се да стизнеме. И да дека завршиме. Не завршиме. Затоа сега ќе си одиме. И да дека сме завршиме. И се што имаме тука да видиме. Што е ова? Телепорт у плитри, телепорт у шоп, има шо можеме да купиме, не, ми треба, направо ми треба меч, камен меч, 20, епа ја ќе взема 1, ај, фаја спит, 5, там брейкинг 1, па тоа е екстра. Ајде сега да се вратиме до нашата база и сега додиме задека не завршиме тренингот. Не сме не завршиме. Требаше некои види тепаме сите па да можеме да си одиме. А би требало сега да се
да можеме да, да во подиграме? Се уште не можеме. Зашто така? Зашто ме нервират? Добро, нема везе. Поправаме. Значи, ќе стопирам ја тука видеото, дур не најдам што е проблем. Ја, како што гледате, јас се врати. Значи, фейскано го исклучив, затоа што дознам дека ужасна е сликата. Значи, работата било се да утепаме и да стигнем до финалето. Ајде сега да продолжим, значи тука што има у нас. Добро. Ајде сега да видиме у изи, финалето изи. Ајде сега да почнеме, значи тоа да се вратиме у нашата база. А тука да споменуваме. Добре. Ајде дојдете. Зашто дојде? What the fuck? Што се случи? Не, Значи, скелетониве се луди. Добро, нема везе, значи, ајде да ме ги спотепам сите. И тука доли имаме. Издаја храна, ќе не ме спасува. Бежите од мене, бе, хе! Ајде да продолжиме, значи, исто така да ви кажам, да се снимав со Фрапс. Лицензирана, се снимам со Бандинкам лицензирана. Ајде да продолжиме сега да се спавнуваме. Ајде уште. Ајде доста. Два пати се спавне, зашто много малце е спавнува на изи. Така да, ќе треба да стискаме на секој 2 минути. Ако што изгледа и изгрешиме. Зашто сега на скоро ќе му гледаш. Ди, како гајај. Ја толку добро не знам да бъде. Добро, нема везе. Леве. Ой, ли... не. Ай, зачу ме. А дой, се ова меч, да те удри на тебе. И тебе, и тебе, и тебе, и сега ќе бегаме. Која грешка на тоа? Ти умреме. А, супер не умреме. Само што храна се ќе не доста со, така што ќе мора да купиме. Видиме на некој друго место. Као, например, овде ќе има уште. Умрете. Исто така ова ќе биде, значи, сега да завршиме изи. И тоа ќе биде првата епизода. Доколку ќе ги снимам и другите епизоди, како, например, изи, медиум или како и да се поставим дамо. А ќе ги снимам и сите епизоди, дур не стигнеме до последното ниво. Ај сега да почекаме моце да се регенерираме. Иначе, фала за вашата подршка. И кој што гледате, јас имам видео како да добиете премиум акаунти. Бесплатно со програма и на секој 4-5 дена, значи доколку сум можност ја менјам листата со премиум акаунти на кој имам видео на Minecraft премиум акаунти и во опис на видео им стајано листа 3-4 или немам појма колку. Ајде са финалето да го... не е финале. Значи треба уште. Добро, колку скока? Значи, што сега да кажам, значи, доколку сум можно ставам нови листи со премиум акаунти кои работат на Mineplex, само многу сум разочаран со тоа што... немам свор... со тоа што вие користите хакови на Mineplex, па ги банират и се чудам. Бежи, бежи, бежи. А, имам напиток. Како трчаат брзо. Добро, ајде да завршиме финалево и завршуваме епизодата. Добро, нема да ми треба. Може би ќе ми треба за да го напумпам, наполнам. А има уште. Немам храна. Тоа е много лошо. Умри. И сега не можам да се регенерирам. Така да ќе морам да ги искористам овие напитоци.
dobra. Będzie już temacy wiosna nam do kolejnego epizoda, tak? Kuwety na lek. Koszy gram, ja olek już się długo cię igram. Pięta runda z już nie o finale. A, na easy wyszedł do czwarta runda i finale. Nie, nie mam chrany, może na siebie nie rydam. Pewno głosza. Ale umry. Kogo ty trzeba dać tu gdryczuje. Znaczy ja nie mam chrana w ogóle, nie mam pojma. Finale to kako, czego zigramy. Znaczy, nie znam dalej lega, ale nie. Ja zda, odidam w ogóle motylinga, zjałam bar w aucie chrana. Zato, że nie wiem, jak mi się potroszy chrana, ale to kubrzo. I seciłam. Da. Dobra, si mi ostanę na czego mele. A tu kasnę ta arena, a zadajmy do shop, ako możemy. Znači teleport u shop. Znači kupimo hrana. Eto. Eto tako, znači kogu zemam ne su najsredljiva. To nije sosema dovoljno. Ali sad da prodolžime. Bi trebalo da mi se zadrži do kada što sne. Da, super. Бля, колко си. А още не сме финали. Финали е тук знае какво ти ле. Чека да видим оба. Готово ги завършим. Айте го, финали. Умрете. Колко има. Умрете, умрете. Ще ви кажа в истина защо го изключи, защо ужасно си създава. Сега моментално ми идват на ютюбера. Еко пинеяда. Ай, ту умрах. Че много се нервирам ваха, който умрам. Не знам защо. Ама много се нервирам. Един гем ми взима за това, що съм умрал. И вие сега ќе платите, а ако ще гледате, я още низи умирам. Така да, я не знам дали тя завършам въобще мапава. Може би, не, тя завършам. Напор има. Дай време за да го погодам. 62 лео. Моля, после ще вземам два меча. Не може да умре човек. И тя дека е финале. Конечно, умре. Значи, сите ги убил, не? Да. Сите ги убил, не? Супер. И то беше се за ова епизода. Само ще да проверяме дали сме го отключили следното ниво. Не сме го отключили, али и предходно така ми правеше проблеми. Нямам пойма защо ми прави така проблеми. Добро, нема връзка. Значи то беше се за ова епизода. Уште пред да завършам епизодата, давам до шоп и да купам още еден, още два вакви, не, даймонд. Е, си купив, ще ли днес, 7, брейкинг е, е това е добра, значи, още малце храна, ако ще гледате нямаме ни армор, а 96 имаме, за това што сега ќе купим, ще ќе купиме. Не, то е кожна мисъл. Чейните вземе. 45. А защо не ми го дай? А защо не съм ми купил? Чейн. И ми останува още 57. Е, пайде и нова ще купиме. Добре, значи добиваме и вапа. И замена за облеката, затоа што пушу глям ја ќе мисля, заебеме као да кажам. Да пробам нешто, дали вака ќе ми се следи на... А, не може.
Ah, moche. Ah, non, c'est une scène normale. Mais tu vois, ce sévice comme islam, il se tape sur un idole match, au ganadou, au vaca. И ова вака ќе ми биде. Значи тоа беше се за ова епизода. Ви благодарам што гледате. Доколку ви се свиѓа, седете лайк, шернете го видеото, субскрајбнете и слично. Значи ова епизода ќе снимаме уште колку епизоди? 1, 2, 3, 4, 5. Значи уште 5 епизоди. Уште 5 епизоди и фала шо гледате ова видео. Чао! Па-па!